ако дозволите, ова све што се случи како преродба на градовите беше направено со индустриските зони и ја лично мислам дека тоа беше планот на Груевски за реиндустриализација на државата. Он тактички и наменски ги отвараше зоните таму каде во различни региони прво и таму каде што имаше најголема невработеност. И гледај сега колку тоа дава ефекти. Па го гледам и оној, како се викаше, од СДС што ги води зоните сега, па се фали, вика, зоните имаат растеж на вработување. Значи сега им одговара на СДСМ зони што има. А кога беше ВМРО, кога беше, тоа било странци, било поробување, не знам што. А сега се фалат и со број на зголемен процент на вработени и со зголемување на просечната плата во зоните. Значи, првото беше основното, да се вработат луѓето, да се направат фабриките. Кога дојде до компетиција, односно кога дојде пазарот на капиталот сам да се регулира, нема доволно вработени, мора да почне да ги качуваат платите. И така расне генерално целиот стандард, не само стандардот на тие што работат таму. И сега гледаш што ми вика, те прашав за стандард, не за вработување.